Почитувани сограѓани, драги пријатели, тука сме, сите ние оваа вечер, гордо да го кренеме својот глас против оваа ненародна власт. Тука сме, сите оваа вечер, да го кренеме својот глас против узурпацијата на човековите права и слободи. Тука сме оваа вечер, да го кренеме својот глас за враќање на демократијата во нашата земја Република Македонија. Драги пријатели, ние, мајките, ние родителите, сериозно сме загрижени за иднината на нашите деца. Очигледно, оваа власт, освен на себе, не мисли на ништо друго за нашата држава. Нека знаат, сегашноста ја наследивме од нашите предци, но не смееме да ја позајмуваме од нашите поколенија. И од овдека им порачуваме, нема да им ја дадеме да ни ја украдат и нината на нашите поколенија. Почитувани, никој тука присутен од нас не може да го заборави тој 24. декември 2012 година, тој црн понеделник, тој ден за секогаш ќе остане да фигурира како темна дамка во македонската историја. Тој ден сите ние видовме како оваа власт погло, брутално, ги избрка, ги отстрани, ги изфрли сите оние народни избраници, за оние кои што народот го дал својот глас. Заборавила ли дека во тој момент овој македонски народ дарува? Дарува, но многу силно знае да казнува, почитувани. Иде денот, моментот близко, кога сето тоа ќе се случи, кога оваа власт дефинитивно ќе се замине и ќе блесе сонцето на Македонија. Ги избркаја новинарите, оние кои треба да представуваат движечка сила во едно општество. Почитувани, во минатото на историјата, во светската историја, може да се потекиме на многу црни страници. Например, ако би се потекли на страницата на историјата, кога во Германија бил запален Рајхстагот, кога во Германија бил запален германскиот парламент, тогаш во Германија била погребана и демократијата. Но, почитувани, тоа се случувало во 30-те години на минатиот век, а ние сега живееме во 2013 година, длабоко сме навлезени во втората деценија на 21-от век и нема да дозволиме никој да ја гази демократијата во Македонија. Нема да дозволиме вандалци да се влезуваат на нашиот народ, кој избран од самиот народ. Вербата, љубовта, надежта ќе ни држи сите нас гордо исправени и достоинствени се до оној момент додека достоинствено не си ја вратиме демографијата во нашата земја. Нашиот великан, поетот Кочо Ратин, во еден негов стих ќе рече: силно светнал ден, тој ден, почитувани граѓани, тој ден е денес овде, тој ден ќе биде утре на друго место. Дојде конечно денот, кога доброто ќе го победи злото. Дојде конечно денот, кога светлината ќе ја порази темнината. И сите ние нема да оставиме, ќе се бориме за до крај, не против оваа власт. Минувно е тоа да кажеме против оваа власт. Ќе се бориме за нашата Македонија. Во името на тој светол ден, во името на нашите деца, во името на граѓаните, да живее Република Македонија!